Гости на утрински брифинг е министерката за финанси Нина Ангеловска. Обично јас обидувам да ги најам со нивното CV, ама кај неа важи правилото ем е менеджер, ем е групер, ем е финансист, така што сега за сега не можам кажам со кој дел од Нина Ангеловска ќе разговарам, но ви благодарам што дојдовте. Ви благодарам вас на поканата. Со заменичката се среќавате во гаража или на шести спрат, бидејќи на осми е таа, а на девети сте вие? Соработуваме на осми и девети спрат, има мала разлика, нели? Меѓутоа имавме ние и состанок за добро дојде во кабинетот. И мислам, во однос на каде се среќаваме, секогаш кога имам потреба, сме отворени да се сретнеме каде и да треба. Зошто има дефект во кохабитацијата, за инаку важна политичка одлука да се функционира во рамките на подготовките на изборите? Значи, не се работи за никаква кохабитација или никаква, да кажам, политичка, да кажувате, волја има за соработка. Јас секогаш гледам на работите со позитивен став и енергија. Искрено се надавам на професионален однос. Ние имавме состанок во однос на како ќе течат работите, со оглед на периодот кој ни предстои. Јас позитивно и искрено гледам на работите. Отворени сме за соработка, со оглед на тоа дека јас искрено верувам и се надавам дека заедничкиот интерес на сите нас кои што сме во оваа земја е економски раст и земјата. Криете нешто или стравувате од нешто затоа што не ги доставувате или барате филтер пред да ги доставите информациите на заменичката? Јас и вчера кажав во еден наврат кога одговарав на медиумски прашања дека прво јас немам што да кријам, нити Министерството за финансии. Ама со црвена мајца сте денеска. Јас да, претпоставувам алудирате на тоа дека кажам дека немам ни розови, ни црни, ни црвени научари, затоа што стварно доаѓам на оваа позиција. Без багаж, знаете дека како непартиски човек бев назначена на оваа позиција. И не само што немам што да кријам, туку напротив, откако сум дојдена на позицијата, значително ги отворивме многу од податоците за јавноста, не само за некој што е внатре. Да не го политизираме случајот, но ја ќе констатирам дека граѓанските, данишните обврзници во секое време сакаат и мора да ги има достапни информациите. И од тој контекст ги гледам потребата да соработуваат министерот и Така, јас би, додала дека тоа е всушност и целта, да граѓаните гледаат секој еден денар каде оди. Затоа и не знам дали значајноста, се надавам дека ја разбира јавноста, што значи да се отвори трезорот на државата за јавноста и да јавноста може да го гледа секој еден денар каде оди. Тоа е порталот за отворени финансии, што говори за отвореноста и транспарентноста на Министерството за финансии. Понатаму, верувам дека имате видено и новата платформа за капиталните расходи. Значи, тука, откако дојдов во тие два месеци први, се работеше за да ги отвориме и капиталните расходи, да може да ги гледа јавноста и медиумите, точно кој буџетски корисник колку реализирал. За да може индиректно да прави притисок и тука уште би ќе ми дозволите да кажам уште за новиот портал кој што се подготвува. Тоа е за транспарентност на јавниот долг, односно ќе имаме нова платформа каде што ќе може граѓаните јасно, точно, недвосмислено да гледаат кога доспеваат стари обврски, кога се раздолжуваме, кога се задолжуваме или во превод да гледаат секое едно евро или денар. Добро, додека каде тоа не профункционира, ајде малку со хартиите. Нашиот државен долг е 4,4 милиарди. Нашиот јавен долг, тоа значи на фирмите и на јавните предпријатија, е 5,4 милиарди. Се вкупно, тоа е се уште над 40% од бруто обществениот производ. Ги нема конекциите на Скопската порта, Триумфална арка, колку ќе биде долгот и колку ќе се намалува. Но, јас ве прашувам, колку нас ни престојат да отплатиме од старите долгови и како тоа ќе го сервисираме, зашто тоа е најважната компонента на што, меѓу другото, упатува и МММ во однос на целиот пакет на буџетската потрошувачка. Така е, значи стабилизирањето и прудентното менаџирање на јавниот долг е клучно за финансирањето за буџетот и за нашата земја. Како што кажавте, значи бројките ги кажавте во апсолутни вредности, сега да кажаме колку е во како процент од бруто домашниот производ, колку бил, за да дојдам до она зошто велиме се стабилизира и ќе дојдам секако и до колку се отплатите односно стари долгови кои што доспеваат оваа година и следната година. Значи, до крајот на годината по фискалната стратегија која што беше ревидирана,
Предвидено е јавниот долг да стигне 49,3%, додека во 2020 е проектиран да изнесе околу 50,4%. Значи, зошто велиме се стабилизира јавниот долг? Затоа што ако видиме ова се податоци кои што се објавени на сајтот на Министерството за финансии, како се зголемувал јавниот долг, ева, значи кривата верувам дека ја имате видено. Имаме од галопирачки раст на јавниот долг кој што се случуваше од 2008 година до 2016 или се дуплирал. Значи од 23% како процент од бруто домашен производ на 48,8% во 2016. Сега во третиот квартал, последните објавени податоци за износот на јавниот долг, имаме 1,1% помал јавен долг од оној во 2016 година, односно изнесува 47,7%. Значи ако видите, се гледа јасно на кривата како се стабилизира, се работи за еден процент помал од колку оној со кој што сме завршиле 2016 година. Што е важно да објасниме е дека јавниот долг нели служи за финансирање на буџетскиот дефицит, кој што оваа година е 2,3% од БДП или во апсолутен износ 17,4 милиарди денари и за отплата на старите долгови кои што доспеваат. Кога сме кај старите долгови, значи во 2020 година доспеваат 437 милиони евра по основ на стари обврски. Тоа се тука во јануари, еве ќе споменам, имаме поголема отплата од 155 милиони евра на заемот земен во 2013 година. Тоа е PBG, или Policy Based Guarantee, заем гарантиран од Светската банка. Имаме уште една поголема отплата која што би ја споменала во кон крајот на годината од 180 милиони евра по основ на евробврзници издадена во 2015 година. Значи тоа се поголемите обврски кои што доспеваат. Понатаму имаме секако и државни хартии од вредност кои што доспеваат на домашниот пазар или вкупно околу 700 милиони евра имаме за враќање во текот на 2020 година. Значи ние треба враќање на домашниот пазар се со краткорочните рокови 6 месеци или долгорочните година 3 и така натаму. За ако зборуваме за структурата на домашните хартии од вредност, тука би се надоврзала да кажам зошто велиме се стабилизира јавниот долг, односно едно е нели бидејќи се намалува буџетскиот дефицит, а друго е бидејќи се сервисираат старите обврски по пониски каматни стапки и една од стратегијата на Министерството за финансии беше токму зголемување на рочноста на државните хартии од вредност. Ако ја погледнеме структурата се менува, сега имаме во структурата повеќе долгорочни, што говори за стабилизирање и подобрите можности за рефинансирање. Ако ја добро сумирав ад хок дека тоа е околу 700 милиони кои треба да бидат отплатени на домашните финансиери и на странските финансиери. Добро ли сум процени? Како е тоа? И тука имаме нели буџетски дефицит кој што треба да се сервисира на страна од отплатите на тоа е 2,3-2,8, тоа се отприлике околу 200 милиона. Од каде пари? И прашањето е ни престои ли ново задолжување на преку евробврзница? Под кои услови колкава сума? Едно е во однос на домашното задолжување, значи државните хартии од вредност кои што доспеваат се презапишуваат по значително пониски каматни стапки, односно неколку кратно помали каматни стапки. Ако погледнаме сега имаме 0,6% каматна стапка, што е за трикратно пониска на на пример на краткорочните хартии од вредност од 12 месеци. Значи ние презапишуваме хартии од вредност за да вратиме стари кои што доспеваат. Од друга страна домашното нето задолжување со одлука на влада е утврдено на максимален износ од 200 милиони евра. И во однос на вашето прашање дали се планира задолжување на странски пазари, секако се планира, дали тоа, значи Министерството за финансии и секторот за јавен долг секогаш ги следи, неголи да го следи пазарот, следи кога е најдоброто и најповолното време со цел да се оствари задолжување за, значи пак ќе кажам, задолжување за раздолжување. Не се работи за земање на средства за да се сервисираат непродуктивни трошења. И многу важно е да кажеме дека кога земјата се задолжува, тоа е единствено оправдано ако имаме фискална мултипликација, односно вложениот денар, придонесува за економски раст и ке се врати. Тука има клучно прашање во кое макроекономистите сериозно водат дебата, а тоа е дека во фискалната потрошувачка и фискалното алиментирање постои се уште неизбалансиран однос. Тоа значи дека во овој момент задолжувањата за сервисирање на долговите, на буџетскиот дефицит, се практично
некаков начин на имобилизација на средствата за таа цел, а не во концептот на вашето буџетско мото инвестиции во човечки ресурси, во капитални инвестиции. Како тоа ќе го избалансирате? Значи, тука неколку работи наметнавте. Едно го споменавте... Ја обично така правам, по две-три работи, да, поведете. Едно го споменавте тука и капитални инвестиции споменавте, споменавте инвестирање во човечки капитал. Да. Споменувате, значи, јас како што посочив, се работи за стабилизирање на јавниот долг и сервисирање на стари долгови кои што доспеваат. Конкретно сега, во 2000, кон крајот на подпишавме тоа беше и објавено, значи земавме краткорочен заем од домашните банки со каматна стапка од 0,7% за да вратиме заем на крајот на јануари кој што е земен со каматна стапка од 3,9%. Значи се работи за тоа говори дека е вратена довербата на инвеститорите со оглед на тоа дека нашите каматни стапки во овој момент се на историски најниско ниво. Значи, а зашто се користат задолжувањата, треба многу внимателно да гледај, затоа велам дека овој портал за јавен долг, сакав да го кажам, кој што ќе го правиме, на јавността ќе даде точна слика, за да види колку изнесуваат старите долгови, кога доспева секое раздолжување, по какви каматни стапки се земало, по какви сега се сервисира. Добро, тоа е модерно, да се... место да гледаме во портата, ќе гледаме во интернет. Ангеловска, сакам околу оваа прашање уште малку. Како ќе избалансирате буџетската потрошувачка заради овие ваши стожерни и афирмативни пристапи за буџетот 2020? Значи, афирмацијата на човечките ресурси како основен капитал е можеби позитивен сигнал во буџетската потрошувачка. Но дали е сега само тоа доволно како памфлет? Зошто не гледам во буџетските планирања доволно приходи за стандард во здравство, за стандард во образование, бидејќи образованието станува сега најважната полуга на следното десетлетие. Така. Тука како ќе се справиме? Што пари ќе одвоите, колку пари за какви цели? Значи, воопшто не се работи за ставено мото на памфлет, како што велите, се работи за инвестирање во трите основни столбови кои што го адресираат клучното прашање, а тоа е луѓето или човечкиот потенцијал. Се зависи од нас, се зависи од луѓето, се зависи од тоа колкава е продуктивноста, од тоа кој е нашиот став, која е нашата волја, кој е нашиот ментален склоп. И додека ние разговараме за човечки капитал, тоа не може преку ноќ да се промени. Значи, ако ние ги видиме бројките, индексот на човечки капитал, ние гледаме дека тоа изнесува за Република Северна Македонија 0,53. Тоа говори за дека во изминатите години и период ние не сме вложувале доволно во човечкиот капитал. Што значи според индексот вложување во човечки капитал? Точно тие столбови клучни кои што вие ги споменавте, тоа е образованието, здравството и социјалната заштита. Така треба да тргнеме за на долг рок ние да имаме работна сила која што нема да биде продуктивна, нема да испорача 53% од својот потенцијал, туку ќе испорача колку развиените европски земји барам 75 изнесува во развиените европски просекот на ЕУ е 0,75, додека во најразвиените изнесува е над 80. И ако ние се стремиме да имаме повисока продуктивност на човечкиот капитал, ние мораме да ги менуваме работите и мораме да инвестираме во овие три клучни столбови. 154 милиарди, да одговорам колку се издвоени, 154 милиарди се точно издвоени за овие три клучни столбови. Комплетно се согласувам со вас дека образованието е клучно и дека ние мораме да го реформираме, да го менуваме образованието, за да имаме работна сила која што ќе биде и попродуктивна и поволна и пожелна. Како се сменивте? И уште да кажам колку се дека највисока сума до сега е издвоена, односно за разлика од минатата година повеќе за 10 милиарди, за разлика од 2016, ако видиме 119 милиарди биле наспроти сега 154 во клучните три столбови. Како затоа имотот се сменивте во последните 3 месеци со последниот ребаланс ги да речем ставките за капитални инвестиции не ги пренесочивте во овие приоритети, туку за смирување на социјалните страсти, за купување на социјален мир, за субвенционирање на лични доходи, плати и така натаму. Сфативте дека тоа е замка во која тешко можете после тоа да го менеджирате буџетскиот дефицит и буџетската потрошувачка.
Сега алудиравте на ребалансот и на капиталните, да, што, да, на што да, точно да. Се однесува, на, за што... На ребалансот во кој наместо капиталните инвестиции додат во овие приоритети, отидува да не ги зборам сега, ајде да не правам политички памфлети, како обично вие сакате да ми импутирате, односно јас да ви импутирам. А, значи, ребалансот е секогаш во земјава имало ребаланс и секогаш предмет на кратење во ребаланс биле капиталните инвестиции, ако погледнете години наназад. Зошто е тоа така? Затоа што ако нема реализација на одредени проекти во одредени области, значи мора парите да се пренасочат онаму каде што ќе дадат најдобри резултати, каде што ќе придонесат да за економски едноставно раз. Да разберат нашите гледачи. Наместо додат во патишта, инфраструктура и така натаму, ги дадовте за социјалните трансфери. Зошто од тој дел на капитални инвестиции рековте ќе изградиме 40 нови училишта, модерни училишта? Значи, едно е дека не се дадат само во социјални трансфери, а друго е секако дека ребалансот се прави во октомври. Ако одредени проекти имаат забавена реализација, проблем со тендерски документации изведувачи и тоа не го решиле и не ги успеале да ги лоцираат и да ги потрошат средствата до крајот на октомври, сега ме прашувате дали во два месеци можело да се алоцираат и да се потрошат средствата кои што биле алоцирани за одредени проекти. Значи, тоа беше за 2019. Сега, ако погледнеме за 2020, ние имаме проекција на капиталните инвестиции од 3,2% од бруто домашен производ, односно планиране се на едно реално ниво, а додека реализацијата во 2019 на крајот и нели по ребалансот сега гледаме секако тоа е веќе новиот новата проектирана страна која што се гледа се реализира капиталните во износ од 78%. Што значи дека декември беше многу добар месец за реализација, имавме 6,7 милијарди потрошени. Затоа што ве гонат ревизорите и вашиот капацитет да се потрошат парите. Не е заради тоа што многу... Јас сметам дека може би тука придонеси платформата која што ја пуштивме, па јавноста медиумите почнаа да прават предисок и на оние буџетски корисници кои што не реализирале доволно добро. Уште малко добро. Околу инвестициите во човечкиот капитал и ресурси. Бизнес лидерството, лидерите бараат, а таа спрега не е кај нас најјасно определена. Човечки ресурси и подигање на продуктивност, што е есенција за следење на новите трендови, за ноу-хау, извоз и така натаму. Што правиме, зошто не се стимулира систем на продуктивност во фирмите, иновативността, освен фондовите и така натаму, туку се стимулира порастот на, односно, личните доходи на ниските категории или на тие што прв пат ќе бидат вработени? Да, значи, продуктивноста е поврзана и со инвестициите во човечки капитал, да. Затоа го кажував на индексот, затоа што тоа точно говори колку ќе биде продуктивна работната сила кога ќе биде дел од пазарот на труд. Односно, денеска нашите млади, согласно колку ние сме инвестирале преку здравствениот систем, образование и заштита, тие ќе продуцираат, ќе бидат продуктивни 53% од нивниот потенцијал. И затоа викаме, тоа на долг рок треба да почне од сега да се менува и да се инвестира во трите основни столба. На краток рок и од аспект, бидејќи ме најавивте и со дека доаѓа модералниот сектор, значи вие кога имате вработени во компанијата и кога доаѓаат нови членови, вие инвестирате во нив како компанија. Дали е тоа обуки, менторирање, програми, за да тие бидат попродуктивни. И ако ние гледаме дека продуктивноста дефинитивно е нешто кое што треба да го адресира и владата и да расте, тука би се осврнала на, од една страна, субвенциите за придонесите на компаниите кои што ги покачат платите, со тоа им се помага директно на компаниите кои што имаат проблем да ги задржат и мотивираат своите вработени. Од друга страна, имаме на активните мерки за вработување, имаме за оваа година издвоено 1,3 милиарди, што значи за реквалификација, за зголемување на вработливоста на младите кои што утре треба да бидат продуктивни да придонесат. Бидејќи ја споменав мерката за приватниот сектор, односно да им се помогне да имаме реално покачување на платите, тука би кажала дека само во првиот месец кога беше пуштена мерката, веќе 12% од компаниите или 8200 компанији ги зголемиле платите на околу 45.000 вработени лица. Просечниот пораст е околу 4.100 денари. Што значи се работи за мерка која што е добро дојдена, добро пречекана од страна на приватниот сектор, од страна на реалниот сектор и дефинитивно сметам дека
треба да му помогнеме на да го подобриме бизнис окружувањето и да му помогнеме на реалниот сектор затоа што да му дадеме крило како што велиме, затоа што тој е тој кој што назад ќе врати, така и економски раст можеме да генерираме и придонесеме. А секако треба да се грижиме за сите граѓани, за сите групи и затоа како што кажувате беше адресирана и социјалните категории и пензионерите. Директно ме прашам колкав обем на средства ќе се издвојуваат преку социјалните трансфери за социјална заштита и особено, може би најкусото прашање. Стабилен ли е пензионскиот фонд и дали дубиозите се намалуваат со оглед на тоа дека во еден период тие достигнали до 400 милиони евра? Значи, во социјални трансфери вкупно во буџетот се предвидени 116 милиарди денари, околу 60 милиарди или поточно сега 60,7, мислам дека се наменати за исплата на пензиите. Во однос на пензијскиот столб, значи приходите од придонеси во претходната година пораснаа за 10% и што е резултат не само на оние онај 0,4% дополнително кој што беше зголемување на придонесите кои што се слева во пензијскиот фонд, меѓутоа се работи ова зголемување на порастот на порастот на приходите во пензијскиот фонд, односно на придонесите, е резултат и на зголемување на вработливоста. Имаме историски најниска стапка на невработеност. Тука, значи, очекуваме во следната година да имаме позитивен пораст и позитивни ефекти и поради зголемување на минималната плата. И секако, со сите мерки кои што се реализираат, ќе се зголемат приходите на пензијскиот столб. Во однос на тоа дали е одржлив, веќе кажав нели аргументите по кои што е предвидено и по кои што растат приходите, во однос на оној непокриен буџетски дефицит кој што се дополнува од страна на буџетот. Ако во 2018 година изнесувал 16,5 милиарди денари, сега тоа е 16,3, што значи се работи за стабилизирање, бидејќи клучно е стабилизирањето на пензијскиот фонд е клучно за нашата економија, за нашата земја, бидејќи имаме популација која допрва треба да која допрва ќе старе. Ние сега имаме околу 322.000 пензионери и тука би се осврнала и да кажам дека баш поради овие параметри беше, значи беа покачени од оваа година пензиите за 700 денари, со тоа што останува и индексацијата во однос на зголемувањето на трошоците за живот, па се очекува пензијата просечна да стигне околу 15.500 денари во 2020 година заедно со овие покачувања, што е за околу 900 денари повеќе споредено со оваа година. Пари за пензионери има. Која гледаме. Обично најмногу се стравува и најмногу кокетирате или со покачувањето на пензиите, или со заплашување дека нема да има пари во пензиските фондови. Знаете, ми сметам дека тоа е една категорија на населенија која што треба да обрне внимание, која што тука живеела, придонесувала во оваа земја. И ако вие видите дека 44% од вкупните пензионери, или околу 140.000 земаат пензија до 12.000 или 12.000 денари, сметам дека во една ваква околност на кога имаме економски раст, кога се одлични бројките, резултатите, треба да се обрне внимание и да се адресира и таа категорија на население со цел, кога имаме ние раст на просечната плата, имаме раст на минималната плата сега, имаме раст на бруто домашен производ од 3,6%, наспроти проектиран 3,5% во 2019 година. За 2020 очекуваме економијата да расте со 3,8% во едни такви услови. Кога ќе можам да ја викнам Нина Ангеловска во студија, како министер за финансија, кој ќе ни каже за до година планираме 5,5% пораст на обществениот производ, врз основа на сите сондажи, на растот на продуктивноста, новите технологии и така натаму, зашто тоа е веројатно најдобриот знак дека ние заздравуваме и представуваме, можеме да фатиме чекор барем малку со некакви европски текови. Инаку, во однос на порастот на бруто обществениот производ, ние не сме во Македонија, односно бруто обществениот производ е 38%, што просек од Европската унија. Да, не, 38% просек од Европската унија во Бугарија. За само една декада од Европската унија веќе стигна 55,7%. И што е најважно, во последните 5 години во оваа наша соседна држава, 10% од буџетската потрошувачка е авансирана за ова што вие сега го откривате, човечки ресурси, образование и така натаму. Значи, едно е... Сега ми ќе ме прашите ли, аз се поведате. Едно е, кога ќе видиме над 5% бруто домашен производ, јас тука би сакала да кажам дека
Ние сме во Европа на 7-мо место по проекција на раст за бруто домашен производ според ММФ. Значи, ние проектираме во линија со Народната банка 3,8% раст во 2020. ММФ проектира секогаш, нели, нивните бројки се разликуваат за некоја одредена мала стапка од нашата и проектира 3,4% раст за нашата земја. И тоа е на 7-мо место по од вкупно, значи, во Европа, на 7-мо место сме по раст на економијата. Што значи дека... Чекайте се, ја тоа го знам. На гледачите кажете, која е прва држава од овие 7 и колка е нејзиниот пораст? За да биде јасно, со какви параметри? Ете, Германија сигурно не е. Франција сигурно не е. Не, да. Во ЕУ е проекцијата, глобалната економија 3,4, додека ЕУ 1,6%. Во однос на тоа која е прва држава, сега мислам дека една од првите се Малта и Естонија. Јас ќе, еве, додека ако имате и друго прашање, ќе ви дам табелите, за да можам да ви... Затоа ви посочувам дека се тоа балтичките земји со брз развој во инвестициите во човечките ресурси и... Добро, тука се работи за инвестиции и во технологии. Значи, да, ако ги видиме, например, јас кога викам, би сакала да во 2020 да и воопшто да имаме земја која што ќе се развива по најдобрите модели и практики. Да. Тука велиме кој е рол модел да бидеме дигитални како Естонија, да бидеме ориентирани кон технологиите како Израел, кој што значителен дел во бруто домашниот производ има точно технологиите. Да бидеме со развиен човечки капитал како Сингапур, кој што има над 85% продуктивност на работна сила, да имаме образование како Финска. Ајде се, ама да се тука треба да сме свесни колку треба да се менуваме. И министер Заев од Струмица ви дава директиви како да го планирате, буџетирате и трошите буџетот? Па сметам дека работата на министер за финансии е да ги носи најдобрите одлуки за граѓаните и за бизнис секторот и сметам дека јас тоа го правам без да бидам под нечи конкретни насоки или како ми беше не знам терминот кој што го употребивте. Кога доаѓавте, рекоа дека сте продолжен рака на Зоран Заев, затоа ја правев алузијата. Благодарам... Па сега поминаа 4 месеци, јас ќе оставам на вас да процените дали е така Нина или не. Нина Ангеловска, министер за финансии и во техничката влада. Веројатно малку ви прогледав из прсти за некој буџетски трошење, но тоа во некоја друга прилика за да има утрински брифинг уште неколку пати да повика. Ви благодарам. Благодарам на потребата.